ВМРО-ДПМНЕ бара Зоран Заев веднаш да поднесе неотповиклива оставка од функцијата градоначалник на општина Струмица. Само во тој случај градоначалникот Зоран Заев ќе има образ да бара било што од градоначалникот Владимир Талески. Така и само така, со оставка и на ниту еден друг начин, граѓаните можеби и ќе им поверуваат дека СДСМ се залагаат за правна држава во која се почитуваат законите и демократските принципи. Зоран Заев лицемерно ги обвинува другите за криминал, а самиот без око да му трепне го игнорира фактот дека единствениот градоначалник кој бил во притвор во истражниот затвор во Скопје, обвинет за криминал тежок 8 милиони евра. Чесните социјалдемократи самите го бараат одговорот зошто СДСМ бесрамно дозволува да биде заложник на единствениот аболициран криминалец во Република Македонија, Зоран Заев, кој е свесен за својата вина и ја злоупотребува партијата и целата држава, само и само да се спаси од кривичната одговорност за сопствениот криминал, за кој постојат несоборливи докази, аргументи и факти. Владимир Талески е еден од најуспешните градоначалници во Република Македонија и неговата единствена вина е што е градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ. И според сценариото на Социјалдемократскиот сојуз, тој треба јавно да биде дискредитиран во политички инструирана постапка на СЈО. Тоа го знаат и битолчани, кои од 2005 година наваму, во три изборни циклуси, безрезервно му даваат поддршка на Талески. Таа поддршка се стекнува со програми и проекти за кои се гласа исклучиво на избори и не може да се наруши со неколку злонамерни коментари на социјалните мрежи, а уште помалку со протести на 20-30 луѓе кои ги блокираат улиците низ градот. Почитувани од СДСМ, немате образ да барате оставка од Владимир Талески, се додека Зоран Заев не поднесе оставка на функцијата градоначалник на Струмица и не ги врати 8 милиони евра кои ги украде за со нив да се доизградат градинки, училишта, болници, а не да се руши државата. Дури и на Зоран Заев му е јасно дека обидот за политички прогон на Владимир Талески е без основа. Не е поткрепен со ниту еден издржан аргумент и нема никаква законска и правна оправданост. На Зоран Заев исто така му е повеќе од јасно дека колку и да бега, еден ден ќе мора да се соочи со судот на народот, да биде жестоко поразен на избори и кривично да одговара за секој криминал со кој го оштетил сопствениот народ и сопствената држава. За да му е полесно на Зоран Заев, оставката е спремна и понеделник ќе му биде врачена да ја потпиши. Ви благодарам.